Железницата е блузкеви, рече тој. Има многу допирни точки со рок-н-ролот. Самиот звук на железницата ти инспирира. И таа работа ја сакам. На клупа, на железничка станица, кога е се мирно и тивко, се создаваат убави песни. Рок-н-ролот е дел од мене. Дел од мојот живот. Last Expedition е мојата лична карта. Среде албуми, настапи, слава. Потоа дојде и Мугер Фугер. Отворено и искрено. Со Сеат Хаджич, Сецко. Кога музиката влезе во вашиот живот, ако воопшто имало период кога не била музиката дел од вашиот живот? Па мислам дека малте не одсекогаш, секој од дете сум сонал откако знам за себе да идам музичар. Значи веројатно дека оркестар беше прво и да, веројатно дека уште пред да почнам мандолински оркестар имаше низ мало тука свира мандолини, мандоле, гитари, бузуки, разни инструменти беше хитоа. И кога ќе можев да чепнам некој тој инструмент ако ми го дозволе, јас си свирев. Првото мое онака искуство со жичани инструменти е веќе четврто одделение. Тогаш почнав да свирам контрабас, па потоа гитара, па мандола, па мандолина и така. Супер. Ке речете, јас секогаш сакав да свирам во бенд, затоа и сонував, па потоа и го правев, нели тоа, секако. Па да. На некој начин се она што сум сакал да го кажам како човек, сум замислил да го кажам на тој начин, да се поистоветам со една екипа од 4-5 луѓе кои што ќе размишлаат на некој начин исто и ќе одаат свој збор на своето време. Беше тешко да се собера тогаш луѓето? Да собирате бенд? Па не, мене мислам дека не ми било тешко затоа што ние тука од мало си бевме другари. Се знаевме. Да, дишеме заедно и секој ден мораме да се сретнеме без разлика она дали ќе свиреме или не, знаеш. Сега веќе малце подруго, знаеш. Сега. И кога зборувате со помладива од вас, нели, што ви велат, како? Тешко им е нив да соберат? Па на некој им е многу тешко. Да. Ја и тоа сум го сватил дека стварно е тешко да најдеш луѓе музичари кои би сакале да свират, поготоа ако е таа музика значи не е комерцијална, него едноставно речено, да свириш од кей повек, да ги имав. Да. 83-та почнавте да свирите ова, бе ова, овде, овој простор? Да, на овој простор, само тогаш беше барака, имаше гаража и од тука стартувавме, значи. Добро. На ова исто место. Прашавте дали смеете вие во гаражата или немаше прашување, тогаш имаше свириме и крај. Дома кога ги прашам и така почнам, значи, и знам дека веројатно комшиите беа многу разбрани луѓе, да, и никој не викаше ништо лошо, ама да. На прашањата беа уште колку ќе лупате. Никој не викаше. Уште колку ќе свирите, уште колку ќе лупате. Дневно, како велите, барем 5 часа се свираше. Па, како деца, некади 8 сати, онака тоа. 8 часа? Да. По цел ден, онака, ќе се уклучиш и малце ќе искочиш на пауза, пак продолжаш да свириш и тоа. Да. После ти злујат ушите по цел ден. Велите неколку години до првото одење да снимиме нешто, тоа може би биле и 4 албуми одсвирани, а ништо не ставано на носач. Да, тоа беше проблем на нашето време, затоа што самата технологија со која што можеше се располагаше на овие простори, не дозволуваше да се прават снимки, така да дури оние 4 канални снимачи што ги имаше низ градот, мораше да закажеш неколку месеци преку врски пријатели, она да, дека ќе земеш, да речеме, на еден ден, два, да. Да. И тие снимки беа навистина многу интересни, 80 години што ги правиме. За несреќа ни една од тие не е сачувана. И така мислам, денешно време са сосема другачи, сега сите може да снимаат дури домашни услови. А како излезе да одите во Кавадарци првата снимка да направите? Тоа беше единствено студио кој што не беше преоптеретено тоа време со тие ангажмани, нели, на роњаци и такви ствари. И кај што финансиски можеше да помине малце поевтино, беше солидно студио. И Енко договори, Коцо Моцартон, сега не би во Америка има неколку студија. Да. Го договори него и тргнаме таму, отидоме и тоа беше комплетно. Ако беше на кај парите, како беше со парите? Собиравте, шо правете? Свирки имавте за да собирате или па, дома? Кој како? Диме, да речемо, нукаде. Украл дома 100 долари, а другите беа у марки. После му текло дека украл долари.
а не марки. Добро. И така, собраме сите тоа што имаме. Дури на крај не ни спадна математика како што треба, па дел од инструментите ги оставиме за кога се правеше миксот, да ги земе инструменти со тоа што ќе доплатиме. Да, да, така беше. Тоа неколку пати не се дешавало во студио. Увек е така, знаеш. И како излезе првата снимка? Како потоа одеше се во однос на, не знам, медиуми, во однос на простор таму? Како беше со откривање? Беше ли поинако од сега? У Кавадарци кога отидовме, значи, отидовме таму, ни беа ветерни некои работи, онака, има тие повечала, тие микрофони, и, знаеш, све тоа што очекуваме дека ќе добиеме го немаш. Значи, ниједен микрофон немаше, место микрофон ни беше кажано, бе, имате електронец овде, што на електронец, не сме ни народњаци на електронец, да свириме, онда тргнеме авантура на барање на појачала и што ни беа потребни и микрофони. Еден ден изгубиме на тоа, па местото кај што требаше да спиеме, а беше декември месец, немаше ниту еден прозор во зградата, немаше ни грејење, значи имаше кревети без кебиња, без ништо и значи, супер, си поминавме, и бараме по некоја сукња, ако најаш стара, за ушите да ги покриш, измрзаме. И знам, кога сум оцрат, само што созем ожен од човекот, ние му дзвонем у 6 саат смрзнати, онака, за да снимаме у студио. Ајде, снимаме, знаеш. И така. Да. А потоа, муабетот ми беше, како медиумите, дали повеќе има слух од сега? Дали повеќе имаше повеќе можност много повеќе, дури, да се пласира таа музика? Дури и по сите можни телевизии беа пушани како спотови и го сувавме. И... Значи, ние тогаш мислеме дека тоа малце, ама за денешни услови е многу. Да. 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 Кога сфативте дека Last Expedition е нешто кое што, на кое што паѓаат сите или нешто за кое што викаат вау? Ние сфативме првиот момент кој скочиме надвор, значи отидоме да свириме надвор од Скопје, Кавадарци, Куманово, Штип. И онда сфативме дека тоа што го правиме значи многу на луѓето, пошто малку по-другаче реагираат од надворешноста. Не те гледат како човек што секој ден улица ќе осретат него. Да, баш на рок звезда, да. И се осекеше дека одредени градови кои сеја не замислил да се свири, дека диша ради нас. Значи, она, одиш таму и малте не се осекеш како Rolling Stones да дошле таму. Гледаш дека младиве се шета, дека се возбуди, дека вечер теки има убав настав, знаеш. Да, да. И сега како тоа што значи за сите кои што сте на сцена, од друга страна пак вилите кога ќе се собиравме во студио, свиравме се додека ние нам убаво, нели? И сакавме сето тоа кога ќе го пренесеме на публиката и таа да ужива заедно со нас. Да, одлично беше за тоа што имаше фидбек и ние тоа што го правиме, сакаме дека го правиме ради тие што дошле таму. Значи, на некој начин, еве, поготоа за она време на Expedition, луѓето беа горди што имаат таков бенд. И имаме таа одговорност и према нив, знаеш. Сега сме малце на тој план порастеретени малце. Значи, ми си го правиме ради самите себе, знаеш, да. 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 Што мислите, која е песната која што веројатно го одбележа периодот на Last Expedition? Па најверојатно Келав Дабар. Најверојатно. Мислам, да. Имаме претходно одлични песни, Далеко си, Песа за песот, Карове кукли, Заминуваш. Дури оние што не беа снимени од првиот период, што не беа сани како запис некаде, беа одлични песни, ама Келав Дабар дефинитивно, знам, имаше една свирка во МКЦ, беше за покојни Ушке. И тогаш настапиме и видиме дека доле беше таква еуфорија да она се исплашиме кога сватиме што се дешава. Не, се завртеме на време, со грпреме публиката и се погледаме сите, не ни беше јасно што е тоа. Што заслужува, да. Да. Ако бесме кај создавањето на музиката, на песните или на текстовите, кои се беа дело тоа? Сите. Сите заедно? Да, на некој начин, пошто Expedition беше екипа. Углавно, да речеме, ја ги водев тие работи, ама кога ќе дојде идејата таму, таа сите работат. Так. Сите дава дел од себе и значи се менува константно на секоја проба. Секој дава дел од себе и си добија друга димензија. Некад им викале и Сецко, види што ти направиме од песната, знаеш. Ама нема љутиште. Како не ти е криво, нема љутиште. Мислам, таа си е наша, да. Така е, да. А кога сме кај суитата, не знам, веројатно вие во бендот и не сте ја имале, така, или не сте гледала, но во однос на сите други сте работеле со куп музичари и други. Постои ли суета голема кај музичари? Постои, секојаш постои, знаеш, она, само треба се избориш да минимализира, значи, она, тоа е тимска работа, значи, она, ако си суетен, не можеш да работиш тимски. Ради тоа и се распаѓале бендови. Поготово тие соработки како што ја ги правам со повеќе луѓе, значи суетата може да ги уништи. Така е. Значи, одредена идеја која ја би ја поставил, значи не мора да заврши како ја што мислам дека, знаеш.
Ама тоа треба да си го знаете, за да не ли, за да може да профункционира. Puno, puno работи од тие што сум ги правил, поготово со Мугер-Фугер, сум мислил дека не е испаднале баш добро. Да? Поготово со Горан Трајковски, овие песни што ги правиме. Кога му ги дадам на него, му дава тотална слобода, значи она комплетно е да смикса и да се работи све како што он замислил. И не знам што ќе се деси до финалето, на крај ми ја пракивам цела... Песна? Да, песна и кога ќе чувам, увек сум резервиран и свикам, па добро. Можеш ако прошиот пут беше одлично помина, значи не мора секојаш магијата да успее, знаеш? А гледам дека другите одлично реагираат, така да... Ама вам не ви се допаѓа. Тоа е доказ дека она личниот став не мора да биде... Секогаш, вистинскиот, да. На крај крајава и тоа е работа на самата публика. Значи, јас свој дел треба да го завршам најпрофесионално, кој што треба да уживам у тоа што ќе направам. Е, сега другите треба да кажат да им се допаѓа или не. Ке се сите на 85-та, 25 мај и вие прв настап. Да. Добро. Да. И се некој прв пат се избрчив тога си изпосек. Да. А за која школа не можевте од вашето училиште кај што бевте, така средно, туку за некоја друго училиште тоа беше требаше некоја, да бидете? Некоја музичка младина. Да, и ти требаше да бидеш член на сојузна на комунисти, така нешто. Аха, добро. Ние не членуваме. У тоа, ама енко најде некоја врска да отиде тамо, знам дека беше откарши ова градската болница, тука имаше канцелари, и он вика, средив за прв пат да настапиме, вика, за 25 мај. А ние се утепаме од свирење, од 83-та свириме, цело време ни скината Герчевана, и конечно, знаеш, она истите песни, да ги отсвориш пред публика. Не ни сваќав што значи тоа, знаеш. И одлично, знаеш, треба да настапиме, ама вика, сите школи се зафатени, има Корчагин, има, знаеш, поред сите тие, Јоси Бросовона, и Јенко се смее, вика, ме пријави вика како Чеде Филиповски даме. Знаеш, градежно машински чилишен центар. Викам супер, знаеш, на баш да ми одговара тогаш бевме панкери. Да. И одлично искочи тоа. Мислам супер настав беше со тоа што и ден денеска се сеќавам на прво поачало. Аха. На кое што свире беше Vox AC30-ка, има 6 улази у него. И не ни сваќав дека сум у ствари толку исплашен. Се качим на бина и од 6 улази ни еден не може да погодам. Ми се тресеше раката овака и знам дека Јаблан од меморија се најде гитаристот и пејачот тогаш. И он свати дека тука се муваше нешто. Дека има трема. Дека, да, и само ова го напри. Трак! И одеднашка зазвуче појачалот и после отсвири како една минута ми помина. Тоа одлично беше. Бевме еден сен бенд и бис што доживеа. Да. Да. А потоа трема настапи сцена? Цело време имам, значи тремата имам и ден денеска, ама веројатно не сум свесен за неа, некаде у некоја фиока имам стајано овде, а сигурно сум многу возбуден, пошто секој настап многу ми значи, знаеш. Така да... Не е важно пред која... Да, аман не ја покажувам таа трема, знаеш, со телото на некој начин не ја покажувам, не се потам, не се тресам, ама веројатно у мене постои како стрес. Ке ми кажете вие дека нема ниту еден настап кој што нема ќе го паметам цело време или цел живот, има некој таков? Па има пуно таков. Има. Кој е првиот на кој што ќе се сеќа? Има на еден настап на Кумана од свирем, имаше многу публика, Рипа. Ја фрлив маицата, а новчаникот од овде ми висеше. И некој ми го украде новчаникот и кога заврши песната ми го малтене ми го фрли во фаца и ми кажа: е, бати ноќаникот, вика, немаш ни 20 денари него да рече. И ја го шутнал пак у публика назад. После го сретнав у Теретана, тој бил првиот бумњар на ТБ Трачар и ми кажа, ти знаеш ли кој сум ја, тој што ти го украдал ноќаникот? Ако мислам, кај ноќаникот и тоа што требаше да биде внатре, да речеме како бенд, да бевме на друго место, нели? Да. Ке беше тоа многу пополн ноќаник, ама вие велите, не бевме за тоа таму, не бевме за слава и веројатно и за пари. Веројатно тоа е многу работи ке сменило, затоа што на парите те терат на многу компромиси. Ние секогаш, кога сме го работеле ова, сме го правиле ради тој други интерес, значи она, ради љубовта према музиката. Да, да, така да тие сме ги избегнале тие продуценти кои ти кажуваат ова ќе биде овака, тоа ќе свирите, знаеш, ќе ти одземат мислата, едноставно речено. Така е, да.
А беше друг компромис тоа дека Инко е најважниота вијест на некој кој што исто така е дел од бендот, да е. Глед на публиката им изјаде дека Инко е најважниот. Значи Инко е добро од ваша перспектива она, така. Увек се појавувал како и на концертите последен, значи она. Ние ќе работиме, он ќе се појави и пред микрофон ќе го отпее своето и на крај увек се чекало Инко текстот да го напише, значи она. А тој организационен дел обично го водел он, така за тој дел е многу важен. Кога дојде згаснувањето на Last Exhibition, тоа беше заради обврски, заради семејство, заради... Па, веројатно и сите тие работи, веројатно и ради истрошеност. Мислевте дека нема више што да кажете? Па, јас сакав да свирам, искрено речено, многу сакав да свирам. Ја цел тој период сонував да свирам у Expedition, ама не искача работите, пошто Енко веројатно беше истрошен од све тоа и потоа имаше една авантура со тој проект од Тексик, кај што Енко не кеше да пее. Зошто не кеше? Па не сакаше едноставно. Како брат не можевте да го натирате? Никако. Мислам, ја со него си имам многу расправи на таа тема и на крај морав да се договорам со него дека подолг период нема да збориме за тоа, за да си останеме браке, знаеш. Да не рачкаме Експедишн за тоа што... Некад сум заборал дека ми е брат, разбираш? Ке се испокараме толку жестоко ради тоа и... Не си сакал тоа да го чепкам, баш од тоа што Енко ми е брат. Да. Добро, ке ни кажете потоа како брат ви го натиравте да влезе повторно во исто во студио после години, така? За Мугер Фугер и така. Па, веројатно сум бил толку упорен. Добро. Тоа што и Мугер Фугер кога го прави. Да, Мугер Фугер кога го прави, значи тоа беше веќе 2004 година, да. Беа готови песни, кои што Енко трябваше ги отпи. Ја цело време на му ги носев и он ке прихватеше, па после ке откажеше, па све тоа дур свати дека Енко никад нема да ги отпе. И после тоа се некако се снаѓа со пејачи. Дури на некои песни стојат семплови од вокали. Значи са семплови од вокали. Повеќе беа инструментали што беа на кои што беа залепени семплови. Многу интересно звуча. На некои веќе почнаа ми гостуваат вокали. И тога свати колку е тешко да метнеш во една песна вокал кој што стварно ке сака да пее, ке сака да го даде својот авторски печат. И знам дека ме теша луѓето, пошто многу ми споткажа тој период. Сецко ке дое време сите ке сака да пеат, не се ке... Дое да, така. Така. Да. Добро, ама кога сме ке создавањето, да речеме на нештата, на девет албуми или на Мугер Фугер, велите на почеток почнав и се сам правев, значи бубњави, се одсвирував јас. Тоа значи дека знаете да свирите повеќе? Па знам. Инструменти? Знам. Знам, да речеме жичаните ги владеам, тие синтесајзери, може да кажам дека колку што е доволно за... Сега не сум некој сезариста, да? Тогаш ми се уклоп, имав и доста еден пријател што имаше доста аналогни интересни сајзери, од тие мугови до стари Роланди, до коргови стари. Така да све тоа искористи максимално, кој звук повеќето, значи тоа свирев, перкусии некој ги свирев и углавно програмирав бубањ или ставав лупови од бубањ. И тога сватив колку е напорна и тешка работа да бидеш бубњар, знаеш. Затоа што на цел живот сум свирал со бубњар и кога ќе пробував да го испрограмирам бубањот, сваќав дека не е бубањ, дека не треба да го третирам тотално како бубањ, затоа што не размишлам како бубњар, него јас сум гитарист. Дури и басот кога го свирам на некои песни, сваќав дека јас сум гитарист, не басист, знаеш. Добра, Енко не беше во тој период, не сакаше да види барем да земе. Он цело време беше тука, цело време ми помагал, да речеме дури некои од првите албуми Енко и ги оштам, па значи на негов трошок. Не сакаше ни да, него едноставно речено ми кажуваше секогаш сум тука за да те помогнам. Знаеш. И кога дое време си отпеа трака, одлично беше, ја многу среќен и тоа. Повторно за финале, да. Да, да. Железницата е блузке, ви рече тој. Има многу допирни точки со рок-н-ролот. Самиот звук на железницата ти инспирира. И таа работа ја сакам. На клупа, на железничка станица, кога е се мирно и тивко, се создаваат убави песни.